Две години стагнира рехабилитацијата на старата канализациона мрежа во Прилеп, што беше само еден од условите за добивањето на 10-милионскиот грант од германската КФВ банка, на кој се обврза уште претходната влада во 2009 година. До сега се рехабилитирани една третина од предвидените над 240 километри азбестна субстандардна канализациона мрежа. Причините за ова, според актуелниот прв човек на јавното комунално претпријатие Водовод и канализација, Емил Јанески, лежат во промената на редоследот во приоритетите, но и уверува дека градежните активности ќе продолжеле во тековнава година. Поприлично бевме окупирани со други дејствија во периодот кој што предстоеше. Спроведуваме проект за набавка на географски информатички систем, набавуваме техничка опрема современа. За 3-4 месеци имаме целосен подземен катастар. Секоја цевка од мрежата со која што ние стопанисуваме, без оглед дали се работи за водоводна, атмосферска или канализациона мрежа, ние ќе ја знаеме. Исто така, презедовме пречистителна станица. Целокупниот процес сѐ уште не е заокружен околу превземањето. Тоа оваа година веќе можеме да се насочиме кон промена на дотраената мрежа со нова полиетиленска. Сѐ уште малиот опфат на реконструкцијата, кражбите на вода, како и бројните диви приклучоци, за последица ја имаат неможноста целосно да биде фактурирана потрошената вода, односно дури 50% останувала како неприходовно потрошена вода, посочува Јанески. Во овој момент повеќе од 50% од водата за пиење е неприходована. Дел заради кражби, дел заради дефекти. Значи, ако купуваме 240 литри во секунда и дистрибуираме, наплаќаме околу од 100 до 120 литри во секунда. Инаку, минатата година, после повеќегодишната изградба, во употреба беше ставена и пречистителната станица, што пак услови двојно зголемување на сметките за водни услуги по основ дополнителна давачка, состојба која сериозно ги разбранува корисниците. По однос на водоснабдувањето во општината во престојниот период пак, Јанески уверува дека не се очекуваат проблеми, пред се заради поволната хидролошка состојба, но апелот за штедење на водата и понатаму останува.